поради одложувањето, одбраната бараше одложување на процесот, бидејќи не ги добиле видео снимките, односно тонското и визуелното снимање на предходното рочиште, кое што се одржа на 24 јануари. Одбраната денеска ги доби овие, условно кажано, записниците од судот и сакаше да добие време за да може да ги прегледа записниците, односно видео и тонските материјали од предходното рочиште. Денеска во Кривичен, Груевски и Анакијски бурно и жестоко реагира во судот, откако на 15 февруари судот им го најави продолжението на за случај одуривањето на Космос кодиран ТНТ. Секој ден имаме рочишта, судот не е фер и не ни остава време да ги сослушаме снимките. Ова Груевски му го рече на судијата Огнен Ставров. Тој заедно со екс-министерот Милијан Кески во неколку наврати во судницата го споменува случајот со премиерот Заев, каде споменува дека кај него рочиштата се закажувале по повеќе од 2 месеци, а за нив има судења. За нив судењата се закажале на една недела, односно има 5 судења во една недела. Јанакијски рече дека е невозможно да се преслуша 2000 телефонски разговори и 10000 телефонски пораки за толку кус период. Груевски во неколку наврати пред судијата рече дека ова не е судење, ова е фарса. По ваквите бурни реакции на двајцата обвинети Груевски и Јанакијски, судијата стави со одговор. Ова сепак е суд, а не трафика. По завршувањето на денешното рочиште, односно по прекинот на рочиштето за ТНТ, поранешниот премиер Никола Груевски даде изјава за медиумите, но не беше прецизен дали ќе доаѓа во судот за да ги преслушува доказите од специјалното јавно обвинителство, бидејќи претходно судот донесе решение да не им ги дава материјалите лично на нив, туку да можат тие да вршат увид во доказните материјали во посебна просторија во судот. Забележувате дека настив закажуваат на неколку дена рочиште, а на Заев на 2 месеци. Например, за следната недела, за 3 различни предмети, имам од понеделник до петок секој ден рочиште. А на Заев му закажуваат на 2 месеци. При што понекогаш кога нема како да се одложи, самиот обвинител бара начин како да се одложи и замолува да се одложи. Тој што го обвинува. Значи, тотална фарса. Снимките се незаконски прибавени, креираните материјали. И во ниједна држава во светот, тие не се употребуваат како доказ или од нив не се излекува доказ. Во ниједна земја во светот. Од Америка до Јапонија, од, не знам, од Шведска до не знам која држава. Тоа е само тука, исклучиво заради политички притисок и политичка хајка што се прави. Тоа се невалидни докази. И токму затоа ние во фазата на истрагата одбивавме да ги слушаме, затоа што јас е незаконен. Член 12 на законот за кривична постапка многу јасно кажува. Мислам да ни го даде, а ние да го напишеме законот своерачно, не можеме подобро и појасно да го напишеме. Бидејќи во него многу јасно стои дека секоја незаконски прибавена снимка, независно дали е аудио, дали е видео, не може да биде доказ во судска постапка. Игор, денеска беа закажани уште 2 судења за предметите на специјалното јавно обвинителство Тотал и Труст, но беа одложени. Кои се причините за одложувањето? Така, Тотал се одложи бидејќи каде што е прво обвинет новинарот Драган Павлович Лата, споради лични причини, процесот треба да продолжи на 30 март тука во Кривичниот суд, додека Труст се одложи бидејќи вештакот е болен. Во тој случај е прво обвинет бизнисменот Сеат Кочан и судењето ќе продолжи на 13 февруари. Тања?